Според податоците добиени од Заводот за јавно здравје овде во Кочани, и во регионот што го покрива Заводот, заболени од грип нема. Ова е резултат пред се на навремената вакцинација што ја извршија жителите на Кочани и на општините од регионот. Именно во Кочани 694 лица добија вакцина против грипот, а додека 2100 лица се регистрирани во општините од регионот. Инаку според изјавата што ја добивме денеска од доктор Натка Карамфилова, епидемиолог во Заводот за јавно здравје во Кочани, има појава на умерено зголемување на бројот на респираторните заболувања, карактеристични за овој период од годината. Според доктор Карамфилова, изминатите недели во Кочани се регистрирани од 400 до 500 заболувања неделно, и тоа во облик на горно респираторни заболувања. Кај долно респираторните заболувања бројката се движи од 80 до 100 заболувања неделно. Инаку според доктор Натка Карамфилова, првата недела од 2013 година бројот на заболените се движи до 100. Во однос на возраста, најчесто заболуваат деца од 0 до 6 годишна возраст, а доминираат и респираторните заболувања поврзани со лицата над 60 години.